Цветанка Цеце Николова е првото дете згрижено во СОС детското село, каде поминала 12 години од својата 6-годишна возраст. 4 години подоцна таа е една од заштитните лица на кампањата „Подај рака и промени живот, стани згрижувач“. Јас од мојата 8 година до речиси 18 години растев во згрижувачко семејство со мајка Наташа, секогаш ја поздравувам неа. Таа ми е мајка и покрај моите живи родители и навистина таа ми е и ден денес моја најголема поддршка. Би сакала и сите да имаат убаво искуство како што имам и јас и да си останат во контакт со своите згрижувачи. Во државата има 327 згрижувачки семејства во кои се згрижени 559 деца. Само семејствата Мусев и Миленковски дома чуваат 11 деца на возраст од 1 до 12 години. Секако би им препорачал да не се двоумат. Доколку помогнат, значи, нема ништо да изгубат, сем дека ќе добијат поголема почит од луѓево околу. Меѓутоа, најважното е што ќе спасат некого, ќе дадат поддршка за некого. Значи, тоа е од голема важност. Почетокот беше промена за сите и за моите членови од семејството, но сепак одлуката е вистинска што ја донесов. И се гордеам со тоа. И повикувам сите што може да го направат истото, да ги отворат своите домови и да помогнат на деца што во моментот им се многу потребни. Во Штип и Карбинци згрижувањето се сведува главно на роднински згрижувања. Ја имаме застапено една од формите на згрижувачко семејство, тоа е роднинското згрижување. Имаме вкупно осум регистрирано според нашата евиденција, осум роднински згрижувачи во кои што има вкупно згрижени девет деца, а од нашата општина, како деца без родители и родителска грижа, имаме пет дечиња кои што се сместени во згрижувачки семејства ширум територијата на нашата држава. Бројот на згрижувачки семејства секоја година се зголемува, но тој и понатаму е недоволен, поради што во тек е кампања за зголемување на семејствата згрижувачи. Да го поттикнеме практично овој проект за што е можно поголем број на дечиња кои што заслужуваат да бидат згрижени, да го поттикнеме практично овој начин на згрижување за повеќе детски насмевки и нормално за посветла иднина на сите дечиња кои што не се згрижени на територија на општина Штип и на територија на Република Македонија. Надоместокот за згрижување на дете без родителска грижа е околу 14.000 денари месечно, додека за лица со попреченост нешто над 16.000. Дополнително можат да се добијат и други додатоци како образовен, на пример, а следува и надоместок за згрижувачите кои над 15 години се регистрирани за обавување на оваа дејност.